Почитувани гледачи, како што веќе најавив, денес наши гости во студиото на Инпродукција се членовите на Болеро Бенд. До мене е Никола, а зад камерите се останатите членови. Никола, најпрво добро дојдовте во нашето студио. Значи, добро ве најдовме од името на цела екипа или на цела група Болеро. И секако поздрав до вашите гледачи или гледачите на ИНТВ во нашата земја, нашата држава и надвор во диаспорите, се разбира. Вие неодамна ги промовиравте пред скоро време вашите два видеозаписи за песните Митро ле Митро и Не прифаќам. Колку сте задоволни од крајниот резултат на двата видеозаписи? Како прво, ако можам да кажам, е на благодарност до вас како продукција, до телевизијата. На некој начин ни овозможивте или дозволивте да се представиме. Инако да преминам на другиот дел од прашањето, или тоа си беше моја, сме задоволни од како досега барам се движат и како гледаност и како сето беше сработено со вас заедно со екипата која што беше на место на настанот на теренот, да. Значи комплет се засега за првичните резултати има некој ефект и сме задоволни. За понатаму ќе дојдеме пак ќе дискутираме. Така, да кажеме каде се снима, чие дело се? Девете. На народната песна или Митро или Митро е стара изворна песна, македонска од таму кај нас, комшиска или од Пиринскиот дел, Македонија. А другата песна е авторска. Автор се јавува на музиката Иле Илиев, да го поздравиме, дечкото е од Струмица. И текстот е напишан од Тони Митров. Се разбира, има доста корекции, но ние сме благодарни, нели, благодарни на идејата која што ни е дадена од луѓето од двајцата, нели, едниот како композитор се јава, другиот како текстописец. Така, е да им објасниме на нашите гледачи каде се снима видеозаписите за двите песни. Локацијата на Митро ле Митро беше на Смоларските водопади. И дел, тоа беа кратки, значи сцени, значи кратки делови, некаде на стара куќа, патче некоја, но претежно поголемиот дел беше снимен локацијата на Смоларскиот водопад, познато е местото во Струмица како туристичка, ајде за наши услови атракција. Ги има некои места повеќе во Струмица, но тоа е таму баш снимено и тоа поголемиот дел од видеозаписот. Со кратки делчиња, нели, некои сцени, некоја стара куќа кај што имало потреба, другото е се снимено баш таму, на таа локација. Кои се вашите очекувања од овие видеозаписи? Па, очекувања, значи, најпрвен, да морам да кажам дека сите работиме за да ни се движат работите во продолжение како што посакуваме или да имаме работа. Не ни е целата, не знам што да постигнеме, целата ни е всушност да понудиме тоа што умееме да го правиме, да бидеме на некој начин забележани и да можеме тоа да го искористиме, да, ето, да слободно ќе кажам, да ги забавуваме, пример, нашите фанови, ајде, или местноста кај што сме ние, луѓето да може слободно да ја повикуваат или да веруваат во тоа што го работиме, на некој начин тоа го прикажуваме со тие материјали кои што ги снимаме нови. Така, јас сум сигурна дека двата видеозаписи им се допадна на нашите гледачи. Нашите гледачи сигурна сум дека уживаа во нив. Јас ви благодарам што одвоивте време да кажете збор 2 во нашиот естраден магазин, па ве очекуваме повторно со новости. Ви благодарам на поканата или ви благодарам од името на групата.